Официално од денес почнува кампањата и за парламентарните избори. СДСМ од Скопје со настанот под мотото «Нема откажување од иднината», но и вечерни митинзи од Гевгелија и Демир Капија. Лидерот на СДСМ Ковачевски не пропушти прилика во првиот ден од кампањата уште еднаш да го впери прстот кон ВМРО ДПМН, дека како што рече биле кочничари на евроинтегративните процеси на земјата, не подржувајќи ги уставните измени. Мицковски гордо чекори постапките на неговиот идол со адреса на живеење во Будимпешта. И исто како и Груевски, спремен е Македонија уште 100 години да не влезе во Европската Унија. Туку е и опасно за еднината на нашата држава. ВМРО ДПМН пак кампањата ја почнува вечерва со митинг од Охрид, а лидерот на партијата Мицковски денеска пак го прозва Ковачевски зошто, како што вели, не ја критикува работата на Демократската Унија за интеграција. СДСМ во изминативе две недели од председателската кампања не каже ниту еден лош збор, ниту една критика за работењето на Демократската Унија за интеграција, што не е случај обратно. Демократската Унија за интеграција критикува работата на СДСМ. Европскиот фронт пак централниот митинг го почнува од Куманово, а на денешниот настан организиран во Скопје порачаа дека и натаму како главен постулат на кој посебно ќе стават акцент во кампањата, ќе бидат токму уставните измени, но изборот за шеф на државата да се гласа во законодавниот дом. Републик. Како постулат го имавме предвид, затоа едногласно ја поддржуваме измената на уставот. Поддржуваме по 5 години актуелниот председател да покрене иницијатива, шефот на државата да биде избран во собранието. Свои пораки на првиот ден од кампањата за парламентарните избори од Скопје испратија и коалицијата Вреди. Четири партии ги здружија силите. Скендербег велеше сојузот ја прави моќта, а денес овде на площадот Скендербег се среќаваме со нашите обединети структури. Ќе победиме, а победата ќе ја зајакне нашиот сојуз. Левица кампањата за парламентарните избори ја почнува од Велес со обраќање и на лидерот на партијата и носител во изборната единица 1 Димитар Апасиев. Своја активности на терен денеска најавија и останатите учесници на изборите со кандидатските листи. Коалицијата Храбро за Македонија, која сочинуваат Гром, Цер и Интегра, партиите Македонска ера, Трета, Демократи, Аваја, Твоја партија, Родина Македонија, Единствена Македонија.